Македонскиот државјанин Бобан Томовски, познат по својата блискост со Седат Пекер, кој беше уапсен вчера во Истанбул, не бил баран во Македонија, рече министерот за внатрешни Оливер Спасовски. Но самото тоа што Томовски бил уапсен во Турција, било потврда дека станува збор за криминалец, рече министерот. Турските медиуми за Бобан Томовски велат дека е водачот на криминална организација, наводно инволвиран во трговија со дрога во Македонија. Тоа лице не се барало по ниту еден основ на територијата на Република Северна Македонија, е уапсен во Турција, секако дека согласно законските прописи ќе се преземат понатамошните мерки, значи и за екстрадиција и за носење на одговорност. Инаку секој еден кој што се занимава со криминал, кој што превзема криминални активности, треба да очекува дека ќе го најде исто како што го нашло и овој, Томовски или било кој друг кој што се наоѓа. Дали е тоа тука или некаде на друго место, правдата секогаш стигна. Во однос на обвинувањето од ВМРО-ДПМН е дека МВР ги менувало записниците за случајот со Рек Битола, Спасовски кажа дека се е во рацете на обвинителството и дека сите аспекти се разгледуваат, но беше категоричен дека МВР е решено да стави крај на оддавањето на класифицирани документи, со кои, како што оцени, се нарушува довербата на граѓаните во институциите. Ја знам дека се тоа убави приказни за јавноста, дека некој менувал, правил, криел и така натаму. Меѓутоа, обвинителството располага со сите документи и обвинителството во секој момент може да издаде наредба за обезбедување на нови докази. Тоа што е вториот дел за изнесување на документи од Министерството за внатрешни работи, пред се документи кои што се класифицирани, мора да прекине тој начин на комуникација. По вчерашната голема полициска акција за апсење на криумчари на мигранти, Спасовски уверува дека состојбата е под контрола и нема индиции дека може да дојде до сериозно зголемување на бројот на мигранти. Вели, само минатата недела полициските служби спречиле влез на 500 мигранти.